На 29 ноември во градот Лудбрег во Република Хрватска се одржа почетниот состанок на проектните партнери од проектот Образование во виртуелна реалност, поддржан со финансиски средства од ЕУ програмата на Еразмус Плюс. Во овој најнов проект од оваа програма учествуваат проектни партнери, невладини организации и средни училишта од Република Хрватска, Бугарија, Кипар и од Република Македонија. Ќе земат учество претставници од локалната акциона група СПЕР и наставници и ученици од Средното општинско училиште Љупчо Сантов. Главна цел на проектот е да се применат најновите технологии за користење на виртуелната реалност со цел за унапредување на воспитно-образовниот процес. Предвидено е во рамките на проектот за Средното општинско училиште Љупчо Сантов да се набави потребна опрема за користење на виртуелна реалност во вредност од околу 6000 евра. Наставниците од Гимназијата Љупчо Сантов ќе бидат обучени да со користење на оваа опрема ги применат постојните софтверски образовни модули во виртуелна реалност кои се слободни за користење на интернет, но исто така во рамките на проектот ќе биде развиен и посебен софтвер со виртуелна реалност со примена на концептот Escape Room. Со користење на софтверот, учениците од училиштето Љупчо Сантов ќе учествуваат на транснационалниот компетитивен настан заедно со учениците од средните училишта од останатите држави. Членовите на најдобрите тимови од секоја држава ќе имаат можност да патуваат во Република Хрватска и подетално да се запознаат со изработката на софтверски решенија со користење на виртуелна реалност. Проектот ќе се одвива до октомври 2021, а следниот настан е предвиден да се одржи во февруари 2020 во градот Пазарџик, Република Бугарија, како втор состанок на проектните партнери, како подготвителен настан пред започнување на планираните обуки на наставниците.